Американското катче од Битола годинава по втор пат организираше саем за волонтеризам. На овогодинешниот саем, кој се организираше и по повод прославата на 20 години од постоењето на Мировниот корпус на Соединетите Американски Држави, учествуваа 13 невладини организации кои во моментот се најактивни на подрачјето на Битола, кои ги претставија своите можности на сите заинтересирани идни волонтери. Најмногу поттикнуваме и ги покануваме младите луѓе да дојдат и да го посетат, бидејќи сите овие организации се денес тука поради единствена причина: нудат актуелни можности за волонтирање во нивните организации, не само во Битола, и во регионот и, се разбира, во Европа. Доколку им требаат дополнителни информации на сите заинтересирани, после овој саем ги покануваме да дојдат во нашето катче, ќе помогнеме, значи, со дополнителни контакти. Очекувањата од овој саем, според организаторите, се секој заинтересиран да си пронајде соодветна волонтерска активност во подрачјето во кое е најзаинтересиран. Вчера имавме еден краток состанок со невладините организации и дискутиравме бенефитите од волонтеризмот, се разбира, и како младите луѓе можат да се пронајдат во некои од активностите, колку разнолики волонтерски активности се нудат за нив, колку се тие привлечни. Така да очекуваме денес да видиме колку и како младите ќе пристапат кон овие можности, на кој начин ќе ги искористат и на кој начин ќе сакаат на крај да се вклучат во работата на овие организации. Саемот за волонтеризам беше во организација на Американското катче, а со поддршка од Амбасадата на Соединетите Американски Држави во Република Македонија.